Со пуштањето во употреба на куќата на спортот во општина Македонска Каменица, сѐ повеќе млади своето слободно време го користат за рекреација во новиот фитнес центар, кој е еден од најсовремените во Источна Македонија. За средношколецот Михаил Јанев, кој тренира фудбал, можностите кои ги нуди фитнес центарот ќе му помогнат најмногу во одбегнувањето на штетните пороци кои се присутни меѓу младите. Подобро, овде многу се дружиме, доаѓаат многу, многу млади луѓе, спортуваме. Повеќе спортувам со фудбал се. Аха, фудбал. Па тоа многу, многу им помага на луѓето да спортуваат, место да одат по кафичи навечер може да одат да спортуваат. Многу е добро. Справите се супер, добро е како за почеток. Фитнес центарот е идеално место и за тренинг за светскиот шампион во пауерлифтинг Бошко Стаменковски, кој до пред извесно време мака мачеше во изнаоѓањето соодветни услови за тренирање. Значи, 6-7 сата дневно тренинг. Ова куќе за мене има големо значење, особено фитнес центарот, каде можам да продолжам со подготовки за Европско на 28 април, мисла, 28 јуни 2017 во Полска. Инаку, фитнес центарот во Македонска Каменица е опремен со најсовремени справи, кои како донација во вредност од 30.000 евра ги обезбеди рудникот Саса.